Добро кажавте и понатака нема да полемизирам со вас, господине Велковски, потребно е да се забрза. Па ние буквално тоа сакаме и како пратеници, но и како граѓани на Аеродром и на градот Скопје, да овој проект се забрза. Вие требаше да одговорите или да одговорите зошто со правењето на проектот за булеварот Асном не се истовремено правеше и проект за мост и за проект за делот од Гази Баба за тоа сообраќајно решение. Туку го работите во три непотребно посебни фази. Тоа е работава, а вашата неинвентивност, уште еднаш ќе кажам, ја гледаме на 3 години, 2,5 години локална власт и мислам дека едноставно граѓаните не веруваат дека ќе успеете да го до крај завршите овој проект. Го започнавте и го започнавте со еден слеп булевар Асном, но тоа е стилот на работа на СДСМ. Ви благодарам. Контрареплика, Диме Велковски.